Почитувани присутни, почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, господин Димитар Ковачевски, почитувана министерке, госпоѓа Каја Шукова, почитуван амбасадор на амбасадата на Република Словенија во Република Македонија, почитувани колеги, градоначалници, пратеници, дојранчани, навистина можам да кажам дека ми е чест и задоволство што денеска сме овде заедно. Драги и почитувани, неопислива е радоста и гордоста затоа што денес сме сите овде заедно да го прославиме овој голем ден, денот на решавање на еден децениски проблем. Денот на решавање на 40-годишен проблем кој што го мачи Дојран, а пред се нашиот бисер Дојранското езеро. Без поддршката на владата, предводена од премиерот Ковачевски, без поддршката на министерката Каја Шукова, која што неизмерно ни ја дава оваа поддршка низ годините и како државен секретар, без поддршката на Словенечка амбасада, која што навистина помага и се труди за секој наш потфат да го помогне. Овде некаде ја гледав и Џил, која што неуморно работеше за добивање и на средствата од амбасадата на Република Словенија. Така да, преблагодарен сум сите што помогнаа да го решиме овој децениски проблем. Сакам да ја искажам мојата неизмерна благодарност и до сите тие кои што беа вклучени да работат и да помагаат во остварувањето на овие битни работи, бидејќи сите ние ветивме дека ќе се бориме и ќе се трудиме да ги реализираме капиталните проекти кои што се од витално значење за нашата општина, но не само од витално значење за нашата општина, туку и пред се за нашиот бисер Дојранското езеро. Со решавањето на овој крупен проект, изградба на нова прочистителна, модерна, софистицирана прочистителна станица, со реконструкцијата на колекторскиот систем кој што 40 години е застарен и не функционираше онака како што треба, решаваме навистина децениски проблем со кој што треба да се гордееме сите ние заедно. Уште еднаш сакам да ја изразам благодарноста на сите присутни, сите оние кои што ја даваат својата поддршка и да кажам дека инвестираме во иднината, во нашите поколенија и затоа има за што да бидеме горди. Ви благодарам уште еднаш на сите, благодарам до владата, благодарам до амбасадата на Република Словенија и до министерката Каја, кои што неизмерно помагаат и сакам да ви посакам едно пријатно добре дојде во Дојран и да после овој настан да продолжиме на еден убав специјалитет, на убав коктел со специјалитетите од Дојран. Благодарам уште еднаш.